Иднината младите треба да ја бараат во приватниот сектор, а не во државните компании, сметаат економистите. Токму во стопанството и во личната иницијатива се парите и кариерата. My experience is that government usually picks Најважно е работата да биде продуктивна. Владата нуди работа која е непродуктивна или е продуктивна на краток рок. Build this, it picks the wrong things and you end up with Нам ни е потребна продуктивност на долг рок, а тоа го нудат приватните компании. Wasn't what you needed in the first place. За ова да се случи, политиката треба да ги тргне рацете од економијата, а државата да обезбеди услови за развој на домашниот бизнис. Намалување на даноците, намалување на регулацијата, кратење на тие субвенции и такви работи, за да повеќе пари останат кај народот, наместо влада тие да ги прераспределува. Доколку парите се во пазарот, тие многу полесно можат да отварат и нови работни места и да го зголемуваат стандардот. Дека шансата за вработувањето сѐ повеќе е претприемништвото, потврда се големиот број млади кои се самовработија, па со помош од државата отворија сопствени мали фирми. Сум и дипломиран металуршки инженер, каде што по струкава беше малце тешко, меѓутоа по занаетот кој што го имам наследено од татко ми, бидејќи ние сме фамилија со традиција, и благодарение на занаетот кој што го стекнав, искуството, ете, успеав и да го продолжам, значи, да продолжам семејната традиција и така преку проектот Македонија вработува да и се самовработам. Но вака мислат малкумина, односно одвај 5% од младите и невработените. За останатите многу полесно е да се чека друг да им го реши проблемот и да им обезбеди работа и плата.